сакам и да помислам дека уставниот суд ќе се дрзне да го укине СЈО или некој од членовите од законот за СЈО. Заради тоа што секој здрав и нормален човек само со помисла ќе свати дека ќе го истури целиот бес на народот по улици и на секаде. Никој нема корис од тоа. Нема ни Груевски корис од тоа. Колку и да се плаши за личната слобода своја или на своите луѓе, никој нема корис од таа работа. Ако веќе се дрзне уставниот со тоа, мора да го направи додека работи собранието. Собранието кога ќе биде распуштено, може да се свика повеќе. Тоа е завршена работа и тука веќе нема враќање назад. Што потоа? Една работа. Треба да знаат. Јас да седнам повторно на зелена маса да преговарам за нов датум за избори, тоа нема се случи. Нека го промени сега само својот лидер ако треба, јас повеќе не седнам. Покажав трпение до небото. Покажав живци во целиот овој процес. Знае сите дека има мал милион механизми. Но ние веруваме дека сме грутка, народ, роднини, фаќеме, не ни треба некоја жртва, некој повреден или, не дај Боже, уште полоши случаеви. Видовме во Украина кога татко ќе изгуби дете, кога брат ќе изгуби брат, тоа нема крај. Жедно е за освета, мала земја сме. Дај да му покажеме на светот дека може да падне автократски режим со глас, а не со сила. Соглас, ние сме на дофат на тоа. Една нова придобивка за Македонија ќе покажува светот дека можело и вак. Не мора да се гине по улици, не мора да има реваншизми, злосторства, злокобни моменти или слично. Јас сум убеден дека 11 декември е решението и ништо ни повеќе ни помалку. Кој ќе се откаже од избори, опозицијата или власта? Кој одржа конгрес за програма? Декември 2017. Кој одржа уште еден конгрес? Нека направат еден чекор. Нека потврда дека се стварно за избори. Јас на вистина стравувам со тоа што го согледувам со сите мои информации кои што ги имам, дека Груевски бега од избори. И ги кажам јавно причините. Сака заедно со локални, за да е разводени темата и да не бидат националните теми, туку да зборуваме за тротуарче, за уличка, за водовод. Оти тој сиве овие години е повеќе градоначалник од колку премиер. Тие се темите за материалните аспекти за кои што се бори, ги заборави луѓето. Борејки се за Македонија, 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 сите ги заборавивме граѓаните и тие избегаа една третина. Другите што се овде патат и плачат секој ден. Тој ќе сака со локални избори за да ги разводени овие теми, да се префрли на други теми и второ знаеме сите да ја вклучи таа машинерија на кандидати на советнички листи, јавни предпријатија, функции локални и на крајот преку тоа изнасилено повторно да направи некои глупости од државата.